Година на донации за територијалната противпожарна единица Тетово. Единицата опслужува уште пет други општини за било какви неприлики и несреќи, па командирот Ука Алити вели дека донациите секогаш се добредојдени. Од сега единицата ќе работи со нова опрема. Ова година имаме добиено, како никогаш досега, многу донации, и тоа од опрема. Имаме добиено од јапонската влада, значи, на донаторска конференција што се одржа у Скопје за време на поплавите у Скопје кои се догодија, имаме добиено 24 пумпи, моторни пумпи, значи за исување на вода од поплави. Имаме добиено агрегати, генератори, значи имаме добиено моторни пили, хилтови, значи, за кршење на камени и бетон и такви работи. Значи, имаме добиено од страна на јапонската амбасада и една организација Џајка, сета ова опрема, што вредноста ја има над 50.000 евра, би рекол. Значи, многу значајна за нашата општина, за нас како противпожарна единица, но и за општините кои гравитираат околу општината Тетово. Територијалната противпожарна единица Тетово е збогатена и за уште едно ново возило, специјализирано за гасење пожари. Имаме добиено и од страна на владата на Република Македонија и од страна на Дирекцијата за заштита и спасување, имаме добиено, среќа, од петте општини во Република Македонија, значи, што добиваја специјални противпожарни возила, среќа голема што, ете, и нашата општина, и ние како противпожарна единица добивме специјално противпожарно возило, џип Volkswagen, значи, тоа е наменето за брза интервенција, значи, нова кола е, нов џип, брза интервенција и за нашите услови, што стварно сме имали и одамна потреба за такво возило, и такви возила ни требаат уште две-три, бидејќи знаеме у нашиот град, ден уз ден се зголемува градот како град, се урбанизира, значи, улиците стануваат тесни, интервенираме низ ршарпланинските села, кај што улиците знаеме какви се, во каква состојба и тесни се. Значи, сме имале многу голема потреба за такво возило и среќа голема наша е што, ете, ни падна ми среќа да добиеме такво возило. Во моментов во единицата има 10 противпожарни возила и сите се во исправна состојба.